Јас сум Александар Тодоров, електричар од Скопје. Пред војната бев ученик во една работилница со Сарона заедно, и он беше ученик исто као мене. После тоа станавме мајстори и бевме многу блиски со сработа и со врски и со пријателство. Кај мене работеше една девојка, Ребека Коен. Еврејка беше таа и као шеф на книговодството. Со Сарон Бехар се познавале. После тоа ја му станав наводаџија и дојде до женидба со Арона. Свадбата беше голема, отишле на пут, после една година им се роди едно дете, Бенвенита. Бенвенита по шпањолски значи добродошла. Али мие скратено и викавме Тити. И они Тити, мие Тити, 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 така остана. После тоа дојде војната. Бевме многу добри пријатели со нив и скоро нераздвојни бевме. Стално излезувавме, шетавме у парк, они кај нас, мие кај нив. Детето често биваше гостинче мое и по цела недела. Ја чував као мое дете. И другата недела кај мајка ќе иде, па после кај мене, многу сакаше кај нас дома да седи. Ова беше куќата на мојот пријател Арон Бехар и Ребека. И та трагична вечер, дојдовме мие околу 10 без нешто, да го спасиме Арона со мојот пријател. Он одби, говорејќи дека каде свите, тука и ја, сметајќи дека нема да ги екстрадираат у Германија, дека ќе ги водат у Бугарија, таму ќе се спасат. Мислејќи само мажите ќе ги земат. Арон, Тити, кај ми се фрли у наручје и ми кажа: „Тато, ја со вас“, ми кажа тогај. Ја не можев да одбием тоа. Не знав тај момент што ми се десеше. Го земавме детето, бидејќи немаше многу време. Имаше минути за полициски час. Бегајќи, побегнавме мие дома со све дете. Арон си отиде, остана таму со своите. Не се избогувавме. Арон и Бехар не се полюбиле со детето тога. Таа беше најтешката ситуација што ми се најде таа вечер. Тај ден не може да го заборавим никој пат ја. Али не измени нашата ситуација. Мие бевме секој пат татко и мајка на детето. Она не знаеше други родители. И ми не знаевме друго дете. Немавме тогај дете. И го сакавме ко наше дете. И така мие се разделивме со едни многу добри наши пријатели. Од кога ги зедоа нив, дојде веднаш еден полицаец и го бараше Цане. И у тоа време кога видов ја полицаец, се исплашив многу, го викнав муж ми на вратата, ја грабнав детето и у спалната под креветите се скривме. Се скривме под креветите, она дете као дете почна да се смее и мисли дека играме некаква игра. Ја ја држев за уста да не чуе полицаецот и сва среќа беше што он не влезе унутре, а кратко зеде пари и отиде. За време на окупацијата беше многу тешко, нарочито од кога ги зеле евреите, да сокриеш еден евреин или еврејка или дете еврејско. Постоеше и смртна опасност. Се разденили плакати по градот. Кој чува еврејка или еврејче, одма да го предаде, иначе се знае што ќе се случи. Меѓутим, ја не го сторив тоа, не го предадев детето и беше многу тешко, затоа што ја, премда као добар граѓанин и то све, немав некаква пријателска врска со окупаторот. Едина моја нада беше у тоа да имав доста пари, со тоа ќе спасив ја, ќе се спасив и мојата фамилија од најлошото. Титика беше дома криена доста време, ама бидејќи ми беше жал дете затворено дома, едно и друго, и ја испратив у Маџари селото, кај што мајка ми и татко ми имава млин, и мама ја криеше таму, кажуваше дека е од некоја нејзина внука која умрела, па ја зела мама да ја чува. Додека се разбра и това дека криеме дете, еврејка, они викава, не викава еврејче, еврејка дека криеме, се исплашив ја да не ја најдат и таму. Онда мама отидува у Драчево, зедува една куќа таму и мама ја чуваше, ја криеше од непријателот. Последното мое видјавање с Ребека, мајката на Титика, беше овде. Порано имаше мали кучици, сега ваљда се разрушени, више ги нема. И ја барав да влезам до последната кучица, од таму дојдов. И одејќи имаше многу полицајци бугарски, на коњи бева, и ме прашаат кај оди, забрането беше да се оди. Им кажав дека одам у последната кучица таму, една девојка кај мене што работи ми избегала и сакам да ја најдам. Они ме пушива од еден на друг, ме предавава така, кажувава, соопштувава зашто одам. И у тај момент излезува многу лица меѓу тарабите и ме прашаат кого барам. Јас се збунив, заборавив да кажам Бехар Арон и Ребека. Викам, ја барам Ребека, сестрата на една шивачка. Они ја створива моментално и кога веќе бев до последната кучица таму, Ребека се зададе меѓу тарабите и ме праша како е Титика. Ја гледав таму таа бабата, една баба излезе од куќа да ме праша што барам. Ја реков: „Титика е многу добра, детето јаде, расте, напредуе, фина е.“ Меѓу другото ме праша и дали ќе не ослободат од овдека. Ја и реков да, јер така и мислев, бидејќи у Бугарија евреите ги ослободива, мислев дека и овие од овдека ќе ги ослободат. И тоа беше моето последно видјавање с неа, кое ќе го памтам цел живот и нема да го заборавам никој пат. Јас сум таја Тити, која сум спасена од Александар Тодоров, од фамилијата од Југославија, израснала кај нив. Моите роđени родители, ја не се сеќавам од нив ништо, нарочито од мајка ми уопште не се сеќавам како изгледала. Само се сеќавам, то после сум го сознала, јер кога видов сликите од моите роđени родители, се сеќавам дека татко ми го памтам нешто кое ми се десило кога бев мала. То се сеќавам до некоја куќа, јас сум паднала негдека и се препнав на една нога и кога сум станала, се сеќавам дека видов еден човек со наочари, кој после кога гледав сликите, знаев дека то бил татко ми, роđениот ми татко. И тоа е единственото кое памтам од моите родители, а друго ништо не се сеќавам, а не ги памтам уопште. Нарочито мајка ми не ја памтам. По војната, од кога разбравме дека свите Евреите од Македонија и од Скопје се уништени у Треблинга, у логорот на германската Полска, тогај разбравме и се осетивме дека сме ми едини родители на Титика. Се роди у нас уште едно чувство, да пазиме едно дете и да имаме една керка Тити. После тоа добивме и син, и така бевме потпуно вака задоволни да имаме керка и син. Никаква разлика не осетивме меѓу нашиот син и Титика. Најсретна бев кога мама и тато им се роди синот и јас си добив мало братче, имав и многу бев сретна со тоа да има уште некој со мене, да не сум единствената. Така да, до ден денеска моите деца многу го сакат него. Ние кога идеме тука и он е на работа, они страшно се разочарани да он не е со нив цел ден. И многу го сакат него и ја исто така, тоа сигурно се предава еден на друг, јер они знае да ја многу го сакам него. Добар ден. Ај, добар ден. Ај, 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 ето го тато стигна, малецкото братче, многу малецко. Тој... Што правите? А, многу сме добри ние. Дојдовме да се прошетаме малку, да те видиме тебе. Е, ја малку на доручок ќе се прошетам. Како се ви деца? А? Јас сум добра. Ти, Елена, како си? Добар е, да. Баба и дедо како се? Добро. Како е на работа? Доручка си? Вчера си ме чекал, знам. Ја вчера малку да се излифтирам. 8. Ама не искочиме се. Да ви кажам, ама нека искочи. Што е мама? Имаш, да. Денеска кога ќе дојдеш? Ги одвеле негде и мајка и мила, и татко и драг. Тогаш војна била, тогаш во огнот горел секој роден праг. Дента, одвеле многу, оти Евреи биле. Неа, малата Тити, добри луѓе скриле. Лежела в темнина таа 4 години редум, кога видела сонце, имала веќе 7. Денес Тити е мома, висока, стројна ела. Домот нејзин е широк, земјава наша цела. Кога Титика наврши 7 години, отидов да ја запишам во школа под името Христина Тодорова, а тоа го направив заради неа. И ме запиша во школа Гоце Делчев. А таму ме водеше татко ми или мајка ми у школа као малите деца. И онда после некоја година почнав да одам и сама у школа. По улица ме сретнуева сигурно луѓи кои до ден денеска не знам кои се тие и ми кажуева: „Знаеш да тие не ти се мама и тато оригинал, него ти си Еврејка и они нису твои родители“ и тако даље. Ја доваѓав дома и ја питав мама дали е тоа истина, да они нису мои родители и тако. А она ми увек рекла, каже: „Не, ми смо те донели из Бугарске, ти си се тамо родила“ и тако да. И она е се криела од тоа, како што јас се криев и од мојот син. Тоа сега знам. А кога се повтори тоа неколку пати, кога ми кажава, ја не знам дали не сум веруела, али опет нешто, сигурно ми е нешто унутра казало, можда нешто да буде. И док сам нашла неку книгу која беше тука дома се кувар на мама, и волела сам да читам у тоа, увек да гледам, и нашла сам неку цедулицу да пише да Бјенвенита Бехар остае код Александар Тодоров, тако нешто, колку се сечам, док се ми вратимо и некакав потпис е био доле. Тоа е била сасвим маля цедулица. И то ми је нешто урадило онако да ја мислим да може да сам ја ово Bienvenita Behar је везано са Александар Тодоров и то да остаје. Нисам знала шта остаје. И онда сам се интересирала где је јеврејска општина и су ми рекли да је то преко пута моста и тамо сам отишла. Кад сам ишла горе, они су ме примили, питала сам с ким треба да разговарам и онда су рекли, каже, да, истина је, ти си Јеврејка, твоји родители су погинути, ови нису твоји родители, ако желиш можеш да идеш у Израел. Тако да, ја нисам знала шта да одговорим, тог момента то је био велики шок за мене. Кога разбрав у еврејската општина да вистина јас сум Еврејка и онда дојдов дома и кажав на мама дека јас знам већ да је то истина, да они нису моји родители и тогај сигурно то је било јако тежак моменат и да јас сакам да идем у Израел. И онда реакцијата на мама беше многу тешка и многу пати кажував да и не, да сакам да идам, да не идам. А најважното зашто сакав да идам, не понеже се чувствав Еврејка, него интересантно ми беше да идам, јер најдов у мапата каде е Палестина и многу интересно беше да идам тамо у Азија. И онда, после неколико пута што кажавме да и не, ја решив да идам у Израел. За това време, докато ја бев тука дома тие години, ја и земав на мама без да знае еден крст и стално го носев на мене. Крст сум носела, а го криев од мама да она не ме види да носам крст. И тако да, докато требаше да заминам, тогај бевме на станицата већ, она ме испратуеше и ја го извадив крстот, се сетив на последен момент да тоа не е наше, значи да не е као Евреите, и го извадив од мене и го дадов од возот назад, крстот на мама. Неколку години бев у кибуц и после отидов да учам за милосердна сестра и винаги имав контакт со мама и тато, пишуевме и тако даље. После скоро 10 години ја за прв пат дојдов овде у Југославија на визит. Можев да си дозволам да дојдам и беше многу пријатно и од тогава доваѓам скоро свака година да ги видам мама и тато. А? Така ли? Мадам? Гледам слики, ми рекол, точно така. Точно така е, тоа е. Тето, јас ќе одам во школа. Ајде, сине, ајде, довиџење. Добар ден да имаш, да бидеш добар ученик. Ајде. Ќе го испратим во школа, затоа што има Да. автобус. Да. Не, ти си свикнал да носиш деца на училиште винаги. И тоа е. Ја кога се вратив од првиот визит тука од Југославија, кога се вратив во Израел, веднага се омужив и на свадбениот пут решивме со муж ми да дојдеме тука, он да ги запознае моите родители. И тогаш дојдовме тука и мама и тато ни направива голема вечера, као вистинска уште една свадба и може да се каже да имав две свадби со едниот муж. После неколку години, кога требаше да се роди првото мое дете, ја веднага ја викнав мама, сасвим нормално да она мора да дојде кај мене да ми помогне за да с бебето. И она веднага се дигна, дојде и беше кај мене месец дана, го гледаше детето као баба, бањаше, све што требаше као баба да направи. После она се врати и след некое време пак ја викнав, јер пак требаше да се породам, значи, ќерка ми се роди и она пак дојде без никакви проблеми, као баба, и ги гледаше децата, многу ми помогна и така да после тоа почнав ја веќе да долазим с моите деца, кога малку попораснава. Еден ден дојде син ми дома, беше четврто одделение, и ми пита, вика, сака да знае некоја приказка за евреите за време на војната. И ја тогаш се сетив да му испричам мојата прича и му кажав, и он почна да пише, викам, види, било едно девојче кое живеело на Балкан и било еврејка. И кога дошло времето да ги собират евреите, христијаните спасуват това дете и детето одраснало у христијанска фамилија, не знаело дека е еврејче. И това дете останало да живее кај нив многу години. После неколку години дознало това дете да оно е еврејче и да оно треба да иде у Израел. А син ми тогаш ме пита, вика: „Е, сега што е с това дете?“ Ја викам: „Това дете порасна у Израел, има си своја фамилија сигурно, има своја деца“, и така да не му кажав за коме се говори уопште. И он напиша таја приказка и отиде у школо и то така пројде и јас се извлеков да не ме пита повише. И кога мама и тато дојдова кај мене, бев поканети фамилијата на муж ми и седевме и од тогава мојата зова нешто пита, испусна онака, она знаеше да децата не знаат за истината. И она пита, вика: „Како се те спасили?“ Почна да пита питања и син ми веднага чу и вика: „Кого су спасили, кога, што било?“ И онда тој беше најдобриот момент кога видов дека свите сме заедно, мама и тато и јас с мојата фамилија. И тога им кажав на децата дека таја приказка, викам, нарочито на син ми, викам, таја приказка што ти ја пишуваше пред неколку години у школа, то се говореше о мене, то сум ја. Ја их осеќам као мама и тато. То е сасвим нормално чувствие кое ја не ги познавам моите родители и они се за мене мама и тато. Како што кажав, значи, ја само нив ги знам. Знам дека они се се грижели за мене кога бев мала. И така да, осеќајот ми е, ја кога доваѓам овдека, доваѓам дома. Дома доваѓам кај моите. А луѓе това не можат да разберат, јер ме питат исто дали како тоа, то нису ти роѓени мама и тато, али то никој не може да разбере. Мојот осеќај е ја идам дома и затова доваѓам многу пати. Пред неколку години доваѓав неколку пати у година, сега даже и с децата сум доваѓала, али не толку често, скоро свака година долазим овде. А доваѓам дома. Тоа ми е осеќајот кој го знам ја да доваѓам дома. И осеќам се као дома, сигурно. И с братот исто така, односите меѓу нас е као брат и сестра. И дома некој пат кога ме нервират или нешто, онда викам ќе си одам дома. И тоа е така да, тоа е мојот осеќај, јер тоа не може, никој не може да разбере, али тоа е сасвим нормално, ја мислим, да. Кога ја не познавам моите родители, а нив ги знам за мои родители, тоа е као мама и тато и баба и дедо на моите деца, кои с нив исто доваѓа многу овдека у Југославија. Како што ја имам према мојот брат и према родителите осеќања, значи, ја исто сакам и моите деца да осеќат, а сакаме да и децата, истина, останат така блиски као што и ние сме блиски. И он многу пати ми кажа, вика, штета што си толку далеко, вика, да и децата не се стално заедно. Али ја, како што кажав, доваѓам овдека с моите деца, а оваја година и брат ми ќе дојде с децата кај мене на летовање, пак така верујам. И да близоста да остане заедно, како што ние осеќаме еден према друг, као брат и сестра. И тоа изгледа ние успевме да направиме децата да се сакат и да мислат еден на друг. Не е важно каква е далечината од Југославија до Израел. За чувството тоа не треба да играе улога каква е далечината.